Над 3000 жители од Облешево, Чифлик, Спанчево и Уларци наскоро ќе добијат чиста вода за пиење. По три години откако беше потпишан договорот и на само два месеца пред изборите, конечно жителите на четирите села во Чешиново Облешево ќе се приклучат на Кочанскиот водовод. Деновиве заврши изградбата на главниот крак на водоводот во должина од 3200 метри, како и потребните придружни објекти, водоводни шахти и хидрантски приклучоци. Сега останува само приклучување на водоводната мрежа со главниот довод кај селото Подлог. Ова е проект кој трајно го решава проблемот со вода за пиење во овие населени места, а за кој години наназад имало обиди да се реализира. Долги години наназад се пробувало да се вклучиме кон водоводот на општина Кочани, со тоа што треба да гарантираме дека општина Кочани ќе ни ги задоволува потребите за вода кон општината Чешиново Облешево. Количините на вода кои што им се потребни, првите пресметки се околу 10, највеќе до 10 литри во секунда. Ние како општина, односно комуналното претпријатие, располага со тие количини во најкритичните периоди, месеците јули, октомври. Инаку, вредноста на проектот е околу 20 милиони денари, обезбедени преку Министерството за финансии, како заем од проектот подобрување на општинските услуги.